Добро, сите нормално очекувањата на Шкендија се големи, така да на нова утакмица нормално дека ќе одиме на тие три бода. Ќе кажам значени за Шкендија се овие три бода за понатомошно во првенството. Знаеме после оне кикс со победа дома дека не треба више да се прават такви грешки. Извлековме поуку од таа утакмица и се надам дека ќе излечеме поволен резултат во недела. Поволен резултат значи победа за Шкендија и, како кажам, пак значени три бода, зашто сепак Работнички не е така слаба екипа, посебно кога игра на домашен терен. Се надевам дека ќе направиме добар успех во недела и да продолжиме понатака во Истрија.